А сега веќе е време за нашата прва гостинка, која што мислам дека едно 10 пати минимум ја најавив ова утро, со оглед на тоа што беше и тоа како поврзана со нашата прва денешна тема, а тоа е што мислите вие колку ни се безбедни нашите лични податоци на сите оние места кај што ги оставаме, првенствено во институциите. Поводот за таа денешна тема беше тоа што денес е меѓународен ден за заштита на личните податоци и токму затоа нашата гостинка е од Агенцијата за заштита на лични податоци. Добро утро за Емилија Гиновска. Добро ви утро. Добро ни дојдовте, Емилија. Ирена, добро утро и до тебе. Јас сакам само, Емилија, вака накусо да ви сублимирам што дискутиравме со нашите гледачи, со оглед на тоа што ова си е своевидна мини анкета на таа тема. Ниту еден не смета дека ни се безбедни личните податоци. Недовербата е огромна кон сите институции и она што би ве замолила и двете во вашиот разговор, што го замолувате гледачите, сметат дека премалку знаеме за тоа како да ги заштитиме нашите права, не знаеа дури дали воопшто постои закон. Им реков дека постои закон, но толку е компликуван што мислам дека само вие можете некако на попрост начин да ни го доловите за да разбереме и сметат дека треба многу почесто да се зборува на оваа тема. Тоа беше накусо, сега Ирена ти продолжи. Искра, многу ти благодарам. Навистина сите се имаме истите прашања, како и нашите гледачи, околу заштитата на личните податоци, еве лично и јас. И пред да влеземе овде во студиото, Емилија ми објасни некои работи и сега навистина ќе ги убаво така пластично да го разберат и нашите гледачи законот. Официјално Емилија Гиновска, советник за информирање, која што ни доаѓа од Агенцијата за заштита на личните податоци. Еве, навистина интересна тема, секогаш актуелна, не само денеска, бидејќи денеска пак, 28 јануар, е меѓународен ден за заштита на личните податоци. Она што сакам за почеток да го објасниме и да го разјасниме, што се спаѓа под личен податок? Значи, кои се нашите лични податоци, кои што треба да ни бидат заштитени? Да, значи, личен податок е секоја информација која што се однесува на вас, значи информација која што може директно или индиректно да ве идентификува. Тоа значи, поедноставно објаснето, дека не е само матичниот број ваш личен податок, кој што директно ви идентификува, туку секако и вашето име и презиме, вашата домашна адреса, дури и имейл адреса, значи може тука да спаѓа телефонски број? Телефонски број, секако геолокаторот кој што го користите на социјалните мрежи, IP адресата од вашиот компјутер, значи сите тие податоци, како што кажав, кои што се однесуваат на вас, кои што не мора да значи дека веднаш ќе ве директно ќе ве идентификуваат, односно може да биде во комбинација, на пример, вашето име и презиме со работното место или понекогаш има некој специфично име, презиме, некои може да се идентификуваат и само по прекарот, да речеме, во таа ситуација, секако доколку е поврзано, значи сите тие фактори во таа ситуација вие може да бидете идентификувани, но не значи дека некојаш кој ќе не прашаат, да речеме, компании или институции, ама ние собираме само име и презиме и само адреса или такви некои податоци, вика тоа не се лични податоци, мораме да ги, значи, подучиме, да ги насочиме дека сите тие се лични податоци, апсолутно. Значи сето она што не идентификува спаѓа под лични податоци. Или може да не идентификува. Да. Сега, она што сакаме сите да го знаеме и што треба да го знаеме, како да ги заштитиме личните податоци. Така. Значи, бидејќи, како што каже еве Искра, недовербата е голема. Исто и јас, нели, тоа ве прашував, бидејќи сите ние мораме да ги оставаме нашите лични податоци, институции, банки, болници, кога се запишуваме на факултет, при вработување и сето тоа, ама полека ќе си дојдеме и до ова. Значи сега како да ги заштитиме личните податоци? Така, значи прво не треба вашите лични податоци да ги споделувате со секого. Значи доколку не знаете точно кој ги собира податоците, на пример, доколку контактирате со некој преку социјална мрежа и ви побараат лични податоци, не го знаете лицето, апсолутно не во таа ситуација, доколку се работи дури да речеме да ви нудат и награди, имаше многу луѓе што беа жртви на лажни наградни игри преку Facebook, преку другите социјални мрежи. Значи исто така доколку ви се јават по телефони ви побараат податоци, на пример број на банкарска сметка, ваше име и презиме, матичен број, значи многу луѓе исто така паѓаат
во тој вид. Се измамени, така? Се измамени, да, апсолутно. Така што прво не треба да се споделуваат податоци со никој што не го знаете. Друга ситуација, доколку ви побараат лични податоци, да речеме во некоја институција, во компанија, понекогаш, како што спомнав, се случува и за наградни игри да ви побараат, прво треба да прашате кој е тој што ми ги собира личните податоци, значи тоа е вашето право на информирање за обработката на вашите лични податоци, која е законска основа или која е основата поради која што ги собирате моите лични податоци, колку време ќе се чуваат. Значи треба секогаш да се информирате. Секогаш треба да ги прашате зошто, од кои причини и која е основата на обработката. Значи првенствено е да не ги споделувате со кого било без да ги знаете. Второ, секогаш треба да се информирате. Трето, доколку користите, например, некоја веб страница за купување, значи е-трговија, секогаш проверете веб страницата, дали е безбедна, значи тоа дали е HTTPS, значи S-то е за secure, дали имаат политика... Дали има С како secure, така, на крај. Добро. Дали имаат политика за приватност и политика за колачење, тоа што ви излегува кога ќе отидете на веб страница, ви пишува ние ги обработуваме вашите податоци. Тоа е во ред, така? Тоа е во ред. Да, дали имаат политика за приватност или изјава за приватност, секако политика за колачење. Значи, првенство треба да ги гледате тие работи. Тие многу ќе ви помогнат за да бидете сигурни дека оваа компанија навистина внимава на заштитата на вашите лични податоци и исто така тоа треба да биде на веб страниците на институциите, каде што треба да бидат информирани таму во политиката за приватност, која е законската основа, зошто се објавуваат или се собираат вашите лични податоци, дали имаат назначен офицер за заштита на лични податоци и така натаму. Значи треба апсолутно да се внимава и секогаш треба вие да го прашате контролорот или обработувачот, односно тоа се институциите, организациите, приватните компании, доколку сте загрижени за тоа дека ги оставате тие лични податоци. Сега, како што каже Еве Искра и по јавувањата на нашите гледачи, сите се загрижени, сме загрижени заедно кога ги оставаме личните податоци, поготово каде што мораме. Банки, болници, кажав и ред други институции кои што не ги бараат ги бараат лична карта, најмногу број на лична карта и матичниот број. Се случило и се случува да бидат злоупотребени. Прво ме интересира колку во овие институции не се заштитени личните податоци. Така, значи... Дали може да сме безгрижни? Безгрижни, да, сега не можам тоа да го гарантирам. Секако, но секоја институција мора да биде усогласена со Законот за заштита на личните податоци. Значи закон има, како што... Има закон, да, донесен уште од 2005, новиот закон е 2020. И имаше период од 18 месеци кога сите контролори, обработувачи, значи сите тие институции, компании мора да се усогласат со законот и тоа беше навистинен период кога агенцијата беше преплавена со повици, бидејќи сите имаа прашања и имаа потреба од насоки од нас да објасниме како точно да се усогласат, бидејќи имате мали компании кои што може имаат потреба од да направат некој помал правилник да изготват, но имаше и големи компании кои што обработуваат голем број на обем на лични податоци и каде што треба, значи, повеќе да се вложи тука труд и за тоа беше објаснето кој може и треба да назначи офицер за заштита на лични податоци, што е лицето кој што треба да ги насочува, значи да ги едуцира вработените во таа компанија или институција, да се објасни точно кои се прописите во Законот за заштита на личните податоци за вашите податоци да бидат безбедни. Да. Значи, секоја институција и компанија потребно да има офицер за заштита на лични податоци. Така. Да, доколку обработуваат. Објаснето е во законот и на нашата веб страница е објаснето, значи доколку законот ви изгледа така голем и потежок за разбирање, на нашата веб страница имате објавено делови кои што еден е делот за граѓаните, клучни точки кои што се важни. На поедноставен начин објаснето што треба и да направите за да се усогласите со законот и ние секако одговараме на сите прашања што ни ги поставуваат и електронски и по телефон, значи граѓаните секогаш и компаниите можат секогаш да се информираат кај нас. Да. Меѓутоа, за жал, се случува и сведоци сме дека има злоупотреба на лични податоци. Кога ќе примети граѓанинот дека му се злоупотребени личните податоци, што треба прво да направи? Каде прво да се јави?
Значи, доколку се знае точно каде се сомнева граѓанинот дека некоја компанија или како што објаснив или институција можна е да се има случајната повреда на вашето право на заштита на лични податоци, треба да се обрати до кај нас. Значи, агенцијата е една од нашите надлежности вршење на супервизија. Супервизијата е како еден вид на таква системска и независна контрола врз обработката на личните податоци, да речеме, низ целата држава. И, значи, во таа ситуација граѓаните може да се обратат до кај нас, може да поднесат барање за утврдување на повреда на вашето право на заштита на лични податоци, што е објавено на нашата веб страница, може електронски преку нашата имейл адреса и секако може да дојдат во агенцијата, каде што ќе биде поднесено тоа барање и агенцијата понатаму ќе спроведе вонредна супервизија кај тој правен субјект. Значи, лесно ли се утврдува кој ги злоупотребил податоците? И доколку се утврди, кои се казните за оној кој што ги злоупотребува личните податоци? Така, значи, ние не може да утврдиме сторител, кој што кажав, кај нас може да се приведе доколку се знае точно во која ситуација, например, се работи за некое финансиско друштво и вие сметате дека нешто се случило и во таа ситуација ние вршиме супервизија таму и агенцијата, значи супервизорите излегуваат на терен, собираат докази, податоци, утврдуваат фактичката состојба и понатаму може да се утврдат повреди, дали се изрекуваат корективни мерки или може да биде утврден и прекршок. Значи тоа го понатаму оди во прекршочната комисија. Така. И казни може да бидат утврдени, тие се утврдени во нашиот закон и глобите, значи може да бидат да се работи за опомена, може глоба во парични, значи казни, а може да биде и до 2 до 4% од годишниот промет на компанијата. Значи може да биде и многу висока казна. Значи, сепак, она што е многу важно е да апелираме на граѓаните да не ги даваат своите податоци секаде, така? Да. Поготово не на интернет, на социјалните мрежи, тоа е многу важно, бидејќи и телефонскиот број представува тоа, така? Да, кажавме, зборувавме дека има многу случаеви, ни се јавуваат на телефон, ни нудат едно, друго, трето, не повикуваат на разни продажби, било што. Значи, и тука имаме право да прашаме од каде вие телефонскиот број, бидејќи тоа е исто така личен податок. Значи, сепак, многу е важно да сме ние внимателни, така, како граѓани, бидејќи злоупотреба има сега се што поготово на социјалните мрежи. Имаме ние објавени информатори на нашата веб страница и прирачници. Може да ја кажете веб страницата како да ве најдат? Да, значи ќе напишете на Google Агенција за заштита на лични податоци или azlp.mk и ќе ја најдете веб страницата. Веднаш излегуваме, имаме и дел, како што објаснив, објавено електронски информатори, прирачници за граѓаните како да се заштитат, сајбер заштита на интернет, исто така и заштита и на вашите деца. Така што има многу материјал кој што го нудиме на нашите веб страни на интересен и едноставен начин, каде што ви објаснето како да се заштитите во секакви ситуации и како се прилагодат и компаниите. За повозрастната публика кои што не може да користат, да кажеме, интернет, телефон, не може така да се информираат. Имате ли телефон за контакт, вака да го кажете, на кој што може да ве контактираат доколку имаат било какви прашања во врска со личните податоци? Да. Бидејќи почесто се повозрастните луѓе и предмет на измама. Нели, кај од вашето искуство на што го зборувавме, полесно може да подлегнат, нели, да ги даваат личните податоци. И ми кажавте се оди во екстрем. Или некој многу се плашат за своите лични податоци, или па некој воопшто и не име грижа. Ај, па мене ли, јас ли ќе бидам тој на кој што ќе му ги злоупотребат. Ама не е така, нели? Да, за жал има граѓани кои што дури има ситуации каде што си ги сликаат личните карти и ги објавуваат на Facebook. Од некоја причина мисла дека ако случајно им притреба фотокопија од нивната лична карта, тоа е многу опасно. Има многу жртви на измама, кражба на идентитет може да ви се случи, материјална, нематеријална штета. Така што сите граѓани кои што се заинтересирани слободно можат нашиот телефонски број да го најдат на интернет, може да ни пишат на електронската адреса. Ние се наоѓаме во зградата на Македонската радио телевизија на 14 кат, така што секој што е заинтересиран може и тамо да дојдат лично, така? Апсолутно. Имате некои отворени денови отворени за граѓани или
Секој ден има објавено во колку часот е период кога им примаме странки, ама ние искрено примаме странки цел ден. Да, отворени за сте граѓаните. и така треба, да. И сега денеска 28 јануар е меѓународен ден за заштита на личните податоци. Агенцијата ќе го одбележи на свој начин. Имате пропратни активности, како го одбележувате денот? Така. Значи, денес имаме направена една промоција на 3 видеа, кои што се направени всушност од Германското друштво за меѓународна соработка, ГИЗ. ГИЗ готвија тие за нас и денес ќе ни ги предадат за да можеме да ги користиме, односно да ги објавиме на сите медиуми кои што е возможно. Трите видеа се така едни интересни духовити видеа кои што треба да бидат за пошироката јавност, како да се зголеми таа свесност за заштитата на личните податоци, така што денес така ќе го прославиме 28 јануари и понатаму се надевам дека повеќе граѓани ќе ги гледаат тие видеа. Направени се, значи, да бидат прилични за целата публика и секако да научат нешто за да не се случуваат овие повреди на вашето право на заштита на лични податоци. Да. Ме интересира, споменавте и децата. Така, сега тие немаат под 18 години лична карта, матичен број имаат. Што е со децата? Дали нека имате во план едукативно да делувате и во училиштата, во средните училишта, бидејќи и тие може да бидат и се неретко цел на измама? Да, ние редовно работиме, всушност држиме колку што е можно обуки и работилници во училишта, значи понекогаш не викаат во училишта, понекогаш и самите иницираме во основни и средни училишта. Минатата година бевме неколку пати, имаше и една зимска школа со средношколци кои што работевме пред Нова година, каде што беше направена работилница за средношколци кои што ги средните училишта од државата се од државата, да, и во основни, да, и во основни училишта. Значи пробуваме да почнеме уште од многу рано, бидејќи веќе кога се во средно училиште ги имаат тие навики да објавуваат фотографии, да објавуваат секакви податоци, така што може да немаат лична карта, немаат пасош, да, и матичен број имаат. Матичен број апсолутно, да, но најчесто се работи за објава на фотографии, на видеа и понатаму може да се случи. И фотографиите спаѓаат под лични податоци, така? Апсолутно. Да. Фотографијата е биометриски податок. Тоа значи дека можете целосно да бидете идентификуван преку фотографија и со самото објавување на вашата фотографија, да речеме, може да се направи еден лажен профил кој што на социјалните мрежи, каде што може да ви направи голема штета, да речеме, на угледот. Значи, може не е материјал. И се случува и да има страфи од материјални штети, ако некој лажно се представа како вас и нуди некои услуги во ваше име и потоа, значи, може да се случат луѓе да бидат измамени. Така што, но најчесто се работи за тие лажни профили каде што се направени за да му се наштети на некој, но може да имаат огромни последици, особено на младата популација секако. Да. Имаме уште многу малку време за разговор. Сакам само уште да ве прашам на крај од вашето искуство, бидејќи секој ден сте во контакт со граѓаните, зашто добивате најмногу поплаки? Што најмногу се злоупотребува? Да, како што спомнав, најчесто ни се јавуваат за социјалните мрежи, бидејќи граѓаните понекогаш не знаат како да се справат доколку има некоја повреда на нивното право на заштита на лични податоци на социјалните мрежи, дали поради јазикот, дали поради незнаење, недостаток од медиумска писменост и поради тоа тешко им е како да пријават дека некоја нивна фотографија или преземана, дека се направени тие лажни или хакирани профили, односно одземени профили. А другото е за видеонадзор. Значи, најчестите поплаки се за видеонадзор, затоа исто е објаснато на нашата неовластено снимање? Неовластено снимање, да. Значи, снимање каде што се упфаќа јавен простор или туѓа површина и луѓето се јавуваат, сега се јавуваат и да не прашуваат и како да се прилагодат. Мислам како да се усогласат со нашиот закон, значи има доста интерес, не прашуваат како да биде законски, што е во ред, но има многу поплаки каде што се снимаат, да, апсолутно, да, и се, значи и тоа се еден најголеми број на повреди кои што ги приводат. Емилија, да резимираме, значи, да бидеме многу внимателни каде и кому ги даваме нашите лични податоци и доколку нешто забележиме, она што треба прво да го направиме, да се обратиме кај вас во Агенцијата за заштита на личните податоци, и потоа вие ги насочувате граѓаните каде и што кај нас или во полиција, јавно обвинителство, да. Но пред се внимание, да бидеме внимателни, поготово на социјалните мрежи.
Да, апсолутно. Да. Благодарам уште еднаш, нека ви е чести денешниот ден. Меѓународен ден за заштитата на личните податоци. Јас верувам, Искра, дека колку толку објаснивме на Ако ништо друго, гледачите. барем да знаат каде да се обратат. Ете тоа е најважно, да. Ви благодарам многу и на двете.